te dobri ribari. Gledaj žena ti da ne ja razbudiš, od tiketi spiska pa nje izludiš. Ej ribari, ej palpači, make pijani doma ke se vratite. Ej ribari more, ej budali, neka vi je so sreća pa da patite. Ni doma ke se vratite. Ej ribari more, ej budali, neka vi je so sreća pa da patite. Ej ribari, ej palpači, makli pijani doma ke se vratite. Ej ribari more, ej budali, neka vi je so sreća pa da patite. Ova isto kako na svatba koji da vas kubot. Da je ti ne Демолам, вовој надпревар дуо ќе биде нешто интересно, 12 часа ќе се лови на фидер метод, значи се знае како е правилата, ги имаме, сите ги знаеме. Пред се, сакам да се им благодарам на сите спонзори што се на ова дружба, на овај надпревар. Ќе ви верувам дека ќе поминеме убо. Езерото е доста богато со риба, кој знаел бил тука, кој не знаел е прв пат, ќе се само уверит во текот на надпреварот. И од мене ви посакувам секој бистро нека е и успеси. Повеќето од вас ме знаат дека сум малце построп судија, така не гледам низ прсти и работи. За да биде регуларен овој надпревар, ќе повториме некои делови од правилната. Затоа што надпреварот што се држи овде нема да види према правилата на Македонска риболовна федерација. Значи, прво, мамец не смее да се става жив. Значи, може да биде имитација, гумено, силиконско, црвче, ченка, зрно, све, и природна пченица, пченка и слично. Мамецот не смее да биде поставен на јадица, јадицата мора да биде гола, значи мамецот се става на влакно како крапскиот надпревар. Тоа се две. Трето, јадицата не смее да биде помала од број 10. Подвезот од осмицата, под оловото, до јадицата не смее да биде подолго од 10 сантиметри. Додека ловите, може да прихранувате со две трски ловите, со третата да фрлате храна. Тоа воопшто не е ограничено кога, што, како. Од почеток до крај, со третата трска, може да вршите хранење. Бодувањето ќе се прави према правилникот на Федерацијата и према светскиот правилник, како што е направен од Федерацијата. Екипата, двајцата на преварувачи, заедно ја ставаат рибата и заедно ја мериме. На крајот се собираат тежината на риби. Ако две или повеќе екипи имаат иста тежина, одлучува што? Поголемата риба. Број рибата. Не, број рибата. Према правилникот, поголемиот стартен број, кај пливко е подобар помалиот,
кај хранилка е поголемиот број. Така е? Значи, да знајте, од сега да одредиме, да не испадни после ја вака онака. Најубосите да знаеме, чисте са долга љубов. Во правилникот за лов, за оваа дисциплина, не е предвидено и не сме да се користи маркер. Okay. На сите надпревари прво се одредува жири комисија, да не дојди некој несакан ситуација. Во жири комисија ќе бидам јас, организаторот и уште еден од вас надпреварувачите. Беко, не, Беко, влечи. Капитенот на екипата Вардар Шоп, Петровски Ненад, тој е жири, да знаете како трет член. Е, така. И да бидеш поштар. Да бидеш поштар. Не. Ја сте избрата. Нема. Све си е жрепка. Све си е жрепка. Ве ше поставите на листата. Не внатре, ти со раката не. Му лепи рачеш да е. Не му пушна рака. Веднаш овој колку попаре. Редослед, прво се влечи редослед на влечење. Кире и Геле. Кај е Кире? Ама не гледај ти. 12. А шеф? Шеф Никола. Правиме макарони сега. А, двојче. Е, па како? Преодна оценка, преодна. Ловењето на риба почнува во 8 часот. 10 минути пред 8 ќе свирам првиот сигнал за да почнете со прихрана. Во 8 почнувате ловење риба. 10 минути пред крај, значи 10 минути вечер пред крај, пред 20 часот, во 19:50, ќе свирам 10 минути пред крај, за да знаете дека има уште 10 минути ако вадите риба, дека треба да извадите. Ама да пријави одма. Во 20, нема пријавување. Во 20 часо, крај е. Не е извадена рибата од вода, не важи. Не е кока е крапски уште 15, не, ова е крак, так. Шеф Метод, ајде. Шеф Метод, ајде. Кој е брат, сакаш бе? Погодите. 4 плюс, ајде. 8. О, уште по-добро ова. Слушай, ова уште по-добро. Шеф Метод. Гуна 2. Гуна 2, ајде, Гуна. Двојче! Ајде, трој! Кој беше четвърт? Млад брат, ајде! Модерен! Ајде, мајсторе! 13, како е ово? Е, солар! Солар! Сочамец! Сочамец! Или валарат! Зачекай чамец се, а четвърт! Катана! Катана, број 7! Гта тим. Тони. 6-ка мајсторе. Двајка и 6-ка. Дјаловска работа. Баци. Вардар Шоп! Ајде! Пази шопаќа! Беше малце, полека, полека. Полако ја фатиш. Ајде, вади го. Ај, Амбис! Не, добро. Добро. Два кеца, еден за тебе, еден за мене, нема тагање. Ненад без коментар за мина. Кентер, Кантерфит, кај е? Не. Ајде, мајстер. Не гледај таму. Не гледај. Оп, кец. Четвърка. Ката. Затвори, гледе, затвори, е така, мешај. Буна, еден. Буна, Сани. 30. Тројче, браво, мајсторе. Нема шетање, нема шетање. 30. Лега, кој е? Руска кобра. Ајде, кобра, руска. Шпанска корба.
Готово. Добро му кажа. Ајде, баба. Ајде, баба, ајде. Бистро, бистро, баба, бистро. Спремаме спод микс при храна, започват на хранение. Струга па на се мънто. Пипата се забават, месо ще се не бъде риска. Малце да набобри. Овај чим дойде да те снима, знаеш риба не пајте. Не. Пил? Чекал еден месец да договараме, викам да дојде. Бак су живи. Не, прошлот пут не снимаше. Од двај го истера од Охрид, е. Ја лом направив прошлот пут. Он ме снимаше. Прошлот пут, знаеш ли кој заврши прво место? Каде, на лигата? Овде, овде. А, не знам. Он беше прв. 24 сати ко бесте? Не, послето. 8 сата, јас бе прв, ја трет. Ти сега имаш со шампионите шанса да разговараш. Во моментот, да. Ќе видиме, да. Се уште се во движење. Ајде, баба, ајде, шо е сега? Сега ќе ви јадеш. Се застојува нешто. Не, нема застој, мора малку припреми. Одлични припреми мора. Без припреми, не? 10 минути до прихране. Така. Со господ напусти. Баба! Ајде, баба, шо е тоа? Се, ова ти се држачите за... Држачите за резани трски. Армовите. Ще треба нещо да цаиме и резервно. Ето сме што ловиш. Има нещо и резерва. Како и у бракот. Златна резерва, знаеш. Даде Боже бракот да кликсне, готов си. Порече, ти си жена. Не бе, не се шалиме ние. Нема врска. Немаме ние лоша намера. Све е ова. Не ли спорт? Спорт, шала и... Да, сега кој што не му одговара, не слуша, кој што му одговара, слуша. Нели демократија е сега? Да. Ево мајстор е големиот кеп. Не сме ништо да ви изненади, а? Не. Малце на јагода. Сладка тајна. Сладка тајна. Припремена од дома. Да упие сите мирици, а? Сите. Одстоено до терена. Не го пресејуваш тоа? Па немам време сега да се. Мораме му дајаме почетно, после ќе остработиме. Спремно. Оставија тоа што е битно. Припремите. Последни ден. Ај што 10 минути таман. Опа, кај отиде тоа. Мокри раце. Шо прачките се? Е се да има еден зон 150 грамци баш за ова езеро да не ти изненади крапот. Излагал, не излагал. Мора да излезе. Нема да. Послав фидер може да те шета, но ова нема шетај. Конче шо му сте? 25-ка имам конче. Ова ми е за хранење сега, за хранилки, а другата за лови. Ова е 3,60, ловам со 3,90. Ова ти е за хранење? Да. Сега монтирам хранилка, чекаме судијата на знак и да му постелиме. Не ловиме плашки, сака он храна. Кафезот е друг, ова е нешто друго.
dirave. Vi go znajete mjeseca što ki sam dirao. Ние не го знаем, ова е нова позиција, ама ќе гледаме да ја сработиме, велиш? Макс. Максимално ќе даеме се од се. Макс и пет шоп. Таа прва ќе биде, да? Да, таа, Шимано аероте, аеротехниумче. Кој е аеротехниумчето? Х кјацот, 390, 120 грамец, добар бланк, добро лакво, тело добро, добри врвови. Добар мајстор. Макс, мајсторот не прави, прави ме муабет за мајсторот, ќе прави ме више. Нема што се разговараш на темата. За ова ќе користам три оза, затоа што тој знае да вако, знае да дава добри контри, знае да дава јак напор, треба малце поеластичат да не биде тој крути од пет ози. Заради он тврдоглав, ја ако сум тврдоглав, може да дојде до пукање. На конец и така натака. Еден мора да попушти, а по паметниот секаш попушта. Значи трската попушта? Трската попушта, мајсторот попушта, мајсторот ја водира трската. И да попушти малце, за да не дојде до пукање, нели? Два остри камења не мелјаат. Старо правило во. Еве го доброто. Трскиче. Другата ќе биде за хранење 3.90, таа ќе биде со 5. Со 5 оза. И 4.20. Со 4 оза. Таа е малце помека, таа е 4.20, исто. Аеротехниум, Шимано, TX 5. Доста добра трска, по-добра от TX кецовите. Каде. И сега, ево, види како работи. Добра трска, добар мајстор, добра машина. Машините ќе бидат аеротехниуми. Аеротехниум и сеците, 4 јадарки, 5 јадарки. Конците се Шимано 25-ка, 28-ка, 22-ка. Не ти имаш конкуренција, Никола е денес тука, о тој замислен. Никола? Да, од брза кујна. Да, конкуренцијата е добро. Конкуренција за месо и храна. Да биде по-интересно, месо и храна. Тој по тие тестата, по тие рада. По тестата. Може ќе направи добра торта и он. Ние е стандардната, нашата. Само чекаме судијата. Каже старт. Колко ти не стоиш? Па, кило, две сигурно на старт. Се идеме со 2 кило. Почетното хранење мислам дека е најдобро. Да имаме подлога. За, како да го викнеме Шарко? Да дое да лае. Еј! Па што мислиш ти? Јас по садата гледам. Значи баба ти гледа предност ги даваш. Како не? А? Секогаш. Колега, не ке рани за тебе и за него. Не, Кирче ги. Кирче си има друга програма. Јас си имам друга програма. Програмата си постои. Секој се добро дојде на попуске, бе. Да? Да, мора малце да им попуштам. Не е интересно. Баба да изади 100 кило, другите да имат по 40. Не иде, а? Ова, заклипаме да знае шо прави. Ота клипа? Да. Клипа е гранче, собравме. И врвот отиде. Ха? Врвчето отиде. А се скина кога? Или не, не го откачено. Откачено. Изведено, изведено. Де се уво на место. Викам, толку тешка трска одма да отиде. Се има? Да. Голова ти имаш, не? Та програма баба малце. Некои сите боили. Регетни нешто.
сите пченки што постојат, пченици, меници, до вештачки црви, вештачки бели црви. Пченки. Зелена пченка ментол. Ова ти е на, ова ти е на месо. Ова ти е на башна пченка. Тигови ореви има. Се постојат. Макнели, макнели. Еден голем поздрав до Бесник Матоши, кој не беше во можност да дојде. О, поздравувам и за нареден надпревар го очекувам да се дружиме. Поздрав, Бесник. Утрската. Немаме лево-десно екипи, ето рибата нема да биде уплашена, така да ние сме отварачи овде, може да поминеме супер. Така е, друго е слободен риболов, ќе фатиш 50 крапа на надпревар, е многу предпазлив и бира што јаде, како јаде. Бистро, бистро на сите. Денеска ќе биде убав ден. Па да се докажеме кој што сме направили. Бистро, баба, бистро. Ева, мајте добита комбинација. Ја фиксирам тука нулката. Вадам храна и почнем да работам. Ева, тоа. Ја ќе прием. Сега ќе оставиме на добитната пелета. Ова е ловна пе. Ловна перета, интересна, која што е комбинација добра. Има флуро прихрани, што правихме мојот прошлот пат флуро примами. Имаме ароматизирани до да билдане пелета. Имаме енд бутрик пелети. Малце ја сварти, имаме овошна. Некоја се ситна. И така. Ајде, бистро, баба. Ај, така, машо. Езерската вода може да ја поприми. Тоа е многу исто битно. За младите да почнат да ловат. Нај. Според мене. Доста добра е водава да земе и од самото езеро. Да не е само вода од чешма и така натака. И грогогата? Од да. Ова е неговата вода, кај што живее и кај што се храни. Како јас што сум навикнат на скопскиот воздух, и ако ми го нема скопскиот воздух, јас сум болен 2-3 дена. Е, така. Оце ще дадаме ликветче. Ова ќе оставиме и на ова што е. Ја имаме тука, постои и таа пелета за хранење. Ева таа крупна пелета. Исто и таа доста влијање. И таа правиме малце со, исто со водата, со ликвид, со подобрување. И домива една убава арома, ако сакаш можеш и да помирисаш. Малце. Сега додаваме тука на малце. Да добие една содржина. И така. Почнуваме да спреме. Киро, почне да ловиш? Да. Не лазу. Сега се припрема. И да ловам и да. И да храни, и да лови. Све.
бучкавме сега малце да му се смири. А? Дали е доволно попуштање на лужил? А доста е бе, баба. Ти да сега трябваше две риби? Да не речат после, јас сум ми попуштал, само сум ги кршил. Ето ми попуштање, тука имаше попуштање едно. Еден сад? Па не еден сад, ама едно. Едно. Половина час сигурно. Ага. Малце е влажна, ќе ја дотираме. Опа. Оставаме некоја момче. Тоа кирче. Тоа кирче, брате. Нападни ги кирче. Дай попусте, брат мој. Само. Само цврста легенда. Пробаме совошно на старт. Се уште е топло времето. Види го ова, види го ова, баба. Ајде, бистро нека е. Да пуштиме. Ајде, фрло. Тегнеме, местенце убаво. Сега ќе го направиме на нашето дене, да го дотераме. Не затегаш скроз? Не, по врвчето гледаме, да дотеруваме, имаше мевче. Ајде. Хајде, легенда. Идеме далје. За исте пари. Да ме се машинка. Ова е за хранење. Еа, хранилката. Ќе ова оди на петлив, на пет озната. Тука сме со 28-ца конец. Шимано Блек и Шимано Маскир. Не може да ни изненади. Он може да дојде, да не изненади, тешка работа. Комплетната припрема. Оваа ќе биде за хранење и за, ако случајно, дај Боже, не дај Боже, улетаат, например, крупно јато, а 15 на кило, 12 кило, килограми тешки, што не можат веќе да се контролира, а знае да улета. Езерово е богато, пребогато. Јас сум презадоволен. Сега веќе чача. Се јавува на Кира, го поздравува, вика баба Кае, вика. Еј. Ќе го поздрави вика. Затоа е дојден. Јавува и вика баба Кае. Кае баба. Не бара. Се врајте. Сега за брзо време ќе го најдеме. Колку собира таа храна? Па доста собира, да ти кажам. Едно като се обрем, но... Ова ќе оправам вака. За случай да... Време да изводам хранилката и тука му оставам одма подвес. Пократок нормално. За да може да... Да направам ловно, в случай на... На крупни крапови. Полека. Не викай. Прла и храна. Одма, 30 стане. Влезе. Иде, камера. Оти де? 1-0 за него. 1-0? За него. 1-0 за него, да. Убаво удри све, ама не го извадивме. Тежок терен, а? О, баба не се давала. Баба, тоа за комарци ти или? Да. Пипс. Значи, ќе одбереме вака. Ќе одбереме доста средишниот дел.
Evo ovo idem nešto laka. Ljudi na ošnak, idemo pak na ošnak. Na ošnak? Da. Samo kje begam sad puno otvoreno, zašto ima neko iza kačelki, taj me nosi. Tako je mjesto za težog teren. Težog i dolar. Ovo što? Evo ga. Cijelo vreme podatak je. Mora da dojde. Ti, možete pati. Nema še riba. Ajde. Pati, nema še riba. Do 12, Sega dojde sme brzo udar. Ovo ti je. Dobra navod. Mnogo dobra navod. Mangia di Tore. Italijanski. Če bo sve čukaj, sve. Sve što treba. A, tak. Sve ima. Sve, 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 sve. Čekaj me da izvam riba se što? A ti odaj riba? A imam riba, imam. Izvadi ova hranilica. Gdje što je to? Dobro, ne vadi, ajde. Ovo je neko je malečko. Malečko malečko. Да го викне татко му и дедо му. Пушти го. Пушти го. Чуварка? Па да. Браво, баба мајта. Како тоа? Ете, ете го, ете го, ете. Čerek, samo čuti. Ima li ima? Ima li kako. Samo što frlju. Čuti. Samo malo. Tako je. Što prvi? Išta mi gdje pa tu. Kilče. Kilče, kilče. Ja ti ih faća prošle kutu. Ede, hrani tamo. Listo na tamo bošnata? Sve. Laže be, nije malečak. Ne vi kaj? Pa muži domaš? Ne, malo, kilče. Su se trivi za to da potreba. Ajde, zdravo živam. Tesno, tesno. Tesno. Misliš vaka tesno ili vaka? Vaka tesno. Vaka. Ni stolčima kada staješ, ni kalu, voda, sve. Pa daj si od pogore, veko gospodin vaka. Da ne si izbanje moje sram posle. Imate fatero nešto? Imam. A? Imam dve, tri. Krupni ili? Ne. Do kilo? Do, okolo kilo. Kilo, kilo. Dobre, dobre. Znači, dobri ste. Drugive, kako ste imaš? Od ta strana samo jedan ima fateno, drugite ništa. Čepne nešto kajte? Ima, ima čepka, čepka. Da. Dobre, neka iskući ušte malko suncето i se nadejame ki vide po-dobro. I pa će ki se sunčame. E pa ki se sunčame, to je sve što da vreme. Tako, tako.
Нема замисли нека е твоја специјалитет торта, нега нема. Значи тајните не ги кажу. Не, све е по мој рецепт денес. Се. Ако има успех, значи до рецептота. Не, си можеш да презедуваш храна. Како е, и ако нема успех, не го кажи чепка, рецептот нешто, да не греши. Прави куз нешто, е ситно ли е, крупно ли е, ќе допре, ќе се тргне и тоа. Тоа ќе уме денес. Па ќе видиме. Време, ќе видиме да после што ќе видиме. Тоа е ваше. Се надевам, што е наше ќе се дојде. Рибата во вод. Тамата Нолгин. Ќе видиш ќе се појави по цело езеро така ситна риба горе. А што е тоа ситна? Плашка. Дими немаше овде плашка, бе. Плашка ситна. Закачивме на за навлечење вака на потенење за закачивме за опашка. Кога фатиш така за опашка и та се мери и ја клаваш. Не бе пуштивме кај ја. Ја ти кажам дека и таа од 100 грама нагоре само ставаме у чуварк. Мајстори, под 100 грама, под 100 грама ништо. И 100 грама има плашици. Плашки, да, крапче од над кило само. Црвен пипер му става Никола, гаш? Црвен пипер, буковец. Снимај да дома мам. Откач. Откачи. А му упорен беше. Не е купен капа. Купен капа. Абе, многу бол колаче, што се надевам, ова ќе биде многу успешно. Сачичко судио да не го закачиме. Не се будува. Оно штетни риби спаде. Оно штетни видови. Кој е најсреќен град во Македонија? Не. Струга. А знаеш ли зашто? Што нема охриѓани, а? Го има Тохридско, ги нема Тохриѓани. Трима од камера. Не, ситно е. Има трима од камера, да. Може да има, не знам. Ваму на баба не може. На Кире му иде, брат. На Кире му иде, на баба не може. Па мајсторот се знае кој е Кире. На баба му реков не да почи да прави сендвичи, кафе да вари на мајсторо. Треба да рачи, ја го голема. Ништо промаше. Промаше на историја. Тука е добро. Што правиме ти? Сега сондираме, да ти кажем делот. Да видиме која дубина од прилика. Со маркер олово. Маркер оловото пропаѓа. Според математика некоја пресметана. Значи за една секунда пропаѓа еден метар. И сега да видиме, еве една секунда, две, три, четири, овде имаме некој поплитко место. Тоа место е многу добро. И ми прави кеф да ти кажам. Ама овде имаме некој котарска. Значи ќе мора да ги вадиме на поотворено. Убав дел има таму. Страшен, до 3 метра 4, како и спакнатина. Според мене многу добар. Ама треба да избегаме и од... Некоја трева и имам, не, трева мислам дека не е страшна, ќе поминам со сонар оловото и мислам дека ќе разбијам колку толку. Одиме малце по десно, чисто да видим. Е тука да видим, 1, 2, 4, 5, 7, тука и тука. Тука е малце по 2, по 4, 4 по метри. А, убаво местенце, ова. Гаш, јас директно сум фрлил на тревата и сум се разочарал за овој дом. А не е бил толку страшен. Да видиме сега како ќе биде. Е, баш тука сакав. 1, 2, 3, 4, 5. 4 до 5 метри. А тука има малце тревичка. Та? Али не е страшен. Значи, јас планирам да ловам. Овој дел ти го створиме сега. Баш на самиот ќош и на отворот да видиме што ќе се деша. Може малце по-сигурно земе. Само да има овај фрлина таму да не скинеме. И тоа, тоа. Е, тега. И таму е со тревичка ситна. Ај да видим. Малце брзо. Мора се работи. Овој дел ми беше најзадоволителен. Немаме ни мамец. Че живото земала, шо земала. Геле заспал, шо заспал. Е, овој дел. Ова е нова, го сондираме, не да го сондираме, сега ќе го
Те го клипуваме. Ева, ово е да го клипуваме. Место къде што. За да некој начин да фрламе се на исто место. Па да видим. Отворениот дел не ми напри кейфот. Искрено. Јадицата е доста добра. Доста крупна јадица. Мач мало. Јадица. Отки трофеј. Со сите можни задобувања, за да нема причина за голтање. Е, така, тоа би било углобала. Едам от саден бутрикот. Флорен бутрик, добар спрей. Пинеја по лембутрико, дваѓа ананас, добар и добар флуро, овако примама добра светлосни ефект, што даст, го заинтересира колку толку, се го одиме фрмање, значи правецот не е одреден, клипувана е, фрламе, ете ти, мава на клип и остано. Заради го спрошав прв задово? Страшни удари има прошлот пат. Значи одма си почнав. Страшни. Нешто мрзлив од сова е. Чек не пушти. Далеко? Мора да има. О, ситно нешто е. Ситен крап ме. Не си нахранил како ќе има. Фрли му 30 хранилици да видиш. Само фрли 50 килчиња. Чуваркето е на фрли рано. Зато не ти јаде. Зато не јаде, нешто малер има. Е, треба има. Е, куп. Чуваркето е јаде. Не е добро да заводи чуварка. Не е добро, без чуварка нешто не оди. Нешто малерот е. Бебенце. Ај, зеро, ова е преполно со крап, така да. Треба да дојде и големиот. Имаме еден крап и имаме еден крен там. Не, ово ти... Има некој фатен нешто друг? Има, единици имат фатен. А другите места до сега? Значи само ние единица до сега имаме фатија? Не, и до вас колеги. А и тие фатија нешто? Овде, не бев сигурен преска дали фатија е. Овде е по-добро, прво удира сонцето, по-активна е рибата. Ага. Крапче негде околу 2 кила, пошто ние си имаме вагиче и по пропис, у када, у сак, чека на тебе. Удар немаше, треба да те искачи. Цело време вадам треба. Комуналец, да. Зато има и рига. Далеко го бркаш, да? Не, близко. 40 метри. 30 метри, тој на 30. 3-40 метри. Мајстер, има се и сеште. Е, на клинче. Ставање на клинче. Ере го. Проста работа, само надени. Притисни и уживај. И ова се пелети. Микс на пелети. И, кој не е видел, си имаш лепче, кај што си влегува мамецот, конецот горе, напуни со пелета, притисни еднаш, пак напуни со пелета. Ало? Врати. Ја го фати. Ауте се враќа он? Така. Се се враќа, учуварка. Отвори, искочи, јако. Тоа е системот. На таа позиција достанеш. И друго нешто не оде, само тие. Само тие дбадате. И сега малце чекање. Да мене чепка цело време.
Pa sad, bi bilo ubao se ja dovek kada je gospodin Radovan tuka da udri jednaš pa da bide atraktivno, ama to se želbi. Ja sam prinuden po toj prevest tuka da frlam. Ali toj može poblisko da trska da frla, ima pojši efekt. Kje smenime, ima vreme, tek 11, nema ni 11, 10 tipove, 10-15. Vijete, mojata i tvojata želba se ostvari. Prv pat ko se vidovme, samo što počnav, se vidovme kaj Pero. Tako, tako. I reče, ki te snimam. I rekao, čekaj, bej, početnik sam. Gledaš deka? Dojde denat i da me snimiš, jete. Tako, prlija po levo. Prvo da ga puštam. Ako ti je, ne, dobra ti je veličina, samo prlija po levo. Ajde, pa. Odličan si. Tuka. Tuka si. Može se kaže prv pet. Pred 3 dana dojavme so prijateljov, samo da go vidim etero, pošto se prijavljame na fidere naprijed. Ja sam početnik so fidere, ovo mi je prvo lovenje na fidere. Uopšto i teha kupio trske, inače obožavam na tapa da fakjem. Ali mi se dopadja sistemov i načinov na pakjenje. Po sredata bevme tuka, fatihme po jedan krap za 2 sati. Te vidi dneska se ostvari. U 9 satot iskoči krap od prvo. 2 kila, ne je golemo li. За почеток на надпревар, добре. Али езерво ми се допаи. И големината, има много трска, што е интересно. И сигурно ќе давам повеќе пати тука. А иначе от тука сум, от овој крај, а никако да давам тука. Кормаран. Кормаран. Чим тука ми се моти, имам риба. Сега ќе ми избрка рибата, ама може. Не. Други надпревари одеш? Не, прв пат. Прв пат. Прв пат. Значи, со пехар ќе се вратиш? Така планираме со пехар да се вратиме. Така почетничка среќа. Ајде, ќе видим. 3-0, ајде. Ајде, 3-0, ајде. Па за мене и за крапот и за тебе. Ајде, не му ја мисли, вади. Малецки. Ке дое големиот, да ќе му фрлиме повторно кармичка. Една раниш, со друга фаќаш. Браво, Кино. Се е ситно. Крап шоу. Малецкиот. Baby show. Daj može. Ajde, ti treba da se aktiviraš, jasno, možem sam. Nego podkupuj sudijeva, nego podkupuj. Zdravo, zdravo. Kako je, ima li nešto? Momentalno nema. 007. 00, James Bond. James Bond. Ајде, тука си. Нема удар, дошли, не? Ништо, ништо. Абе, кваја чуварката во вода, ке фатиш и риба, вака нас уво ништо малер не фатиш. Малер ти чуварка. Малер, сега ќе оставам ајде. Бап ни ово некој ќе оставам. Неке, добре. А шо публика имате? Има ми публика, да. Драго ми е вака шо се видохме. Не чепна ништо? Туј систем нас не ни работа. Мајстери, фрле, ајде. Фрле во вода, тоа е малер за нас. И... Чекај уште да тежи, да тежи кај че мерима ти, не, не ни кажува и тамо камејата не ги кажувамо. Така е. Стави ја во вода за да влага да види на... Кај ти е понесно. А на средина. Леги
големите кленови оде се. Хайде, баба, една 12, кај... Кај ти ме батиш? На 12. Хайде, Машо. Сега ќе видиме, баба. Сега моја мајка. Ќе накрма малце. Ево е полу. Излезе на... Много трябва. За глава го трябва. Раста тој е, се по-големко и по-големко. Како шо ги прикранува, се поише. Со маиците да ме стика, ајде, тогаш насмејте се вака. Ама не сте бричани, ништо. Чим не сте бричани? Рекламираме паста за бричање. Значи нас поќе не фаќа. Прошли пут ме прашиве дали е за вода или надвор. За надвор ја надвор зуб, не за вода. Така, така, така. Значи не ќе да цепне? Тоа е моментално, немаме ни еден удар, ни близу, ни далеко, ни... Чудна работа. Ништо, ништо, не мрда. Пред задњо... До 11 сат немаше ни риба. Имаме време до вечер, мег дан. А сега има риба некој? Има. А на кецот има, добар беше кире 10, имаше дека бевтам 12. Риби? Да, ма тие по 500 кило. Опасен. Овде имаат Никола и овој 3 и под нив мислам дека имаат тлени, крапи, крапчета. Ќе видим. А има време. Вика дека после 11 почнува. Па прошли пут беше у 11. Baby крапови. Да, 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 Значи не чепне до сега? Не. Удар нема до сега? Има, има удар. Има, има а? Има. Ај вика, после 11 ќе почне лапа, ќе видим. Повече. Мрдна. Ти ја ставаш натрех у хранилка, ставаш? Не. Надвор? Надвор. Дека паху, ова нема време, ова е одмаја. Baby carp. Sve tako ova. Ova, neka vrta. Da, mame, cekaš? Peko fish. Dobro je, majtore. Dobro je. Kako je, majtore? Dobro. Izvedeš? Ako ne, super. Браво. Некој седу мислам.
Браво. Кој си знае, браво. Ајде, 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 сега почнах турбо да работи. Сега, а? Ау. Ела до вас. Сам си така? Две серии. На двете по една, так, так. Браво. Ама почна ситни нешто. Ере го кормораме. Сеќа активен. Од 10:30 до кај 12:30 негде мора да работи се. Од Цабајле немаше удари, не? А? Од Цабајле немаше удари? Имам бе. Имаш? Да бе. Има некој 7-8, не знам колку се направи. Големи ли? Па имам. Некој 3, мислам 3 или 4 беа по кило така. Еден околу 3,5-4 може да е. И некој 2 по 2,5 ако се тука. Добре, сега за сега ни напрејќе. Па и преска дојде мајчинот. Го активира рибата, чути. Така вели? Така велам ја, тој доваѓа удар има. Така е. Значи имаш и ситна риба тука? Ситна риба има, да, почнаа многу ситни, затоа сега ќе ги избрка овој малце. Значи прво почнаа големи, сега почнаа ситни. Сим има прашкаста крана одма. Ситни, крупни, важно да работи. Да. Не, ова сум стајал голема јадиса, само... Ама го јадат и ви ситни. 300 грама удира риба, мајка. Не е по-големо нема. Ма не е ова краб шо јаде. Ова е многу малеч. Прошиот пат седмици пет. Ба да барам јаде шебе чеќе. Не е бе, не ќе ја вака шо. Мало е. Кога ќе јаде крупниот, што се замараш? Тега от самајде треба тие малите да ја тебе тук е 5-6 кило. Шо да фатиш малецки? Па. Видам после вам уж буно, слабо напред. Мало нешто по-голем. Ајде, префрли се вамо десно. Не, не, овде кидам, до дрвата. Ама фрли му малце храничка. Чекай, ќе му фрлам, чекай прво да видам кој ќе хранича. Фрлай храна. Цело езеро, фрлай храна. Што цело езеро? Што ќе фрлам джаве кога? Да видам дали мрда да. Одма ќе удири тоа кој, тука ќе има нешто резултат. Кака се бара дух? И се не е радон. Сега се фрла на сите храни, кај? Е така, кај ќе даде резултат? Ја е добол. Овде. Абе, готово ти верувам. Не погоди под прва се. Има резултат, не е ни на храната тоа. А, ова е покур. Ај, вак. Ист, исти модел. На свирка работи. А? На свирка работи. Еве, готово. Само треба да го слушна. Ет, ет. Не? Не. Нема ништо, ништо. Ништо нема. Нема утрен до сега ништо? Ништо. Ништо, а? Да. Зеро. Зеро, зеро. Има 4 зера има. 4 зеро. Баба, комуналец? Не, не, си. Идем с хајот. Две. Две, баба. Твојата се изводи, баба? Не, мојата. А? А не, твојата. Не, ова е друга. Кај е Радова, ми каде? Да ти имам. Ах, нема спас за мене, Радова. Нешто денеска, баба, чекай, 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 чекай. Има време, баба, има. Сега ќе му фрло нема кирка. Не. Попагалчиња.
Ова е грама. Ова е храна да ја фрли кај мене, немам време јас да ми дозволува. Мајсторот да помогне. Иста генерација. Копи пејст. Исто генерацијски лег на левоте. Ти е средна школки ги хачеш? Да, ова е годишно. Едно килче. Барам на прво мерење да имаме некоје рипче. А? Има. Това е баба. Нема љути се. Чекай, спушти се. Гиле, кого виде се бајле? Некој го подрешил. А? Гиле? Не. Кого видов, што видов, ништо. Гле, кај фарлот. Еден до друг, ваква сме. И кај те удира, кај него не? Гледајте. Дупче не е, не е у дупче. Гледај колко сме разстојање. Ако има еден метар таму внатре, па да влезам внутра, па да ги шамарам. Крапови, све. Дали до раката е нешто, не знам што е. Нешто имаш. А? Да, исто, исти маме, спрламе, све исто. Радова, се мислам дека не е до раката, до гъзот. До гъзот, а? Да. Гъз ли е? Добър гъз, јаде. Ай, бобо, види. Ай, ова да го доживееш. Кое? Ова. Ова, редко се дожива, кај ќе е ова? Нико. Не, не, не може. Не се десило, а? Не се десило. Тешка работа. Што да кажем? Срвен врв, зелен врв. Еден до друг. Нешто баба има тука нешто. Не се знае. Премести ја чуварка на ти донес. Да, да, малце за премести ја од малери. Важно камен имаш мате. Напре му магија е. Јуна магија. Аха, беко, беко. Табајле ме гушкаш да ми ги земеш од крапоите. Ако ве нека има и беко. Сите нека имаат, ама. Зашто ќе почне да јаде се? Чеба да почне. Да, ќе зове урат. Пора надвор. Се ќе фрлам вам. Каде? Малиот туку заливот, а голем. Не ми одлиза се. Нема ве радово, ме. Бене ме радове што ја. Ова, и да ми кажуваше некој за тебе, не верував да ти кажам. Ајде. Го подрекол некој. О, баба. Ја сам не верувам у тебе. Не знам се, нервирам, чурам, верувам. Ја сам себе не си верувам. Добре, кој не е и поединачно. Екипно те. Мало, но уште ни една риба. Чека, на исто место паќе? Па ете се, десно е кај место. Исто храна, исто се. Истиот мамет. Све исто ге. Па не знам што поиш. Да. Не знам поиш. Одри му пастањак еден баба. Све исто, само нега нема. Се е исто, ма не е исто, а? Не го знаеш тоа? Да, да. Се е исто, само нега нема, да. Тај, баба, не го слушајте, ти прави... Малер. Кирче. Не, Кирче, не ми прави малер, него се е с друг двор. Што, Киро? Киро, како се вика он? Само мали ти ги лови. Чека, бабче. А он ти ги чисти, терен ти чисти за големите. Само мали ти ги лови. А ја не сум више по малите. Иди на големија, врти позиција. Да видиме, ја ки пеглам тука, малите ти, па ти големи. Може би да е на беку и на мене, бе. А ги иски. Што е ова, бе, о пизду, мали. Джурасик парк. Све модели такви мале таки, ама. Ја може после 12 да е некој модел. Ако честива, Baby car.
тоа за тебе да не треба. Ја дадов ти мале, не? Не бе од најјакиот судија во Македонија, ти знаеш што? А да, да се, фаќе се за рачката ако немој за лопатата. Ај. Ја качи го судијава тој ти преј малери, гледа. Гледа кај фрла, гледа. Кај они е предни фрла. Ако гледаш под вода, шуба мирна водата. Ај, зеро е џам. Со рака го вадиш или со кепче? Со кепче. Што ја знам реков? Со рака нема вар. Има мал кеп, има голем кеп. Ова кеп, Некако можам да дојдам. Чекай малко. Глеги на душу. Зато затворам ова да ни изрепа. Не. Фидер, страшна работа. Све краб, ни едно нема. Ако знаеш да го работиш. Можеш да турбеш? Шо си напоју бе? Ти стирона? Браво бе, мајстер. А вагата не ги држи. Држ мал се рачката. Можеш сам да ги дигнеш? Не. Ја то мали крапчи. Тих, е порибување ти. Единајсе, 440. Е так. Ворет је? Ворет је. Е так. Браво, мајсторе. А, вала, вала. Браво. У кап. Сега ќе го мериме. Шо се, ајде мадам. 2600, 700 и катане, гледаш горе? 274. Ајде. Ела. Ела вам. Ја. Океј. Е се рибите? Нема. А, рибе нема. Шо бе нема? Нема. Ве син ти две фати. Едно две. 1417 грама. Кој е прво место? А прво место со они има 10 кила. Оној први таму. Овде ние зарија ни еден пут, ни еден, општо ни еден. За едно тренутно мнеќе, касни ќе видиме. Здрави. Имаше 12. Јуче сме били од 6. 7 кила. Има и 20 комада по 3-4 кила. А данас нема ни да пипне. Ќе даде. Кој време? После ручка? Па да, па. Од јадан и на там. Па после ручка и овде ќе да јаде. Хајде. Здрави. Здрави. Поде на... Време, има нешто не? Ти ти големи? Ти мериме заедно. Ајде, прво големије само. Други ќе после последно. 5430 со се чувар кај вас. Врати го да запишем јас. Ајде ги клами другите се. Добре. 8906. Ајде. 8906.
Ubarka. 11.850. Arvite se. Dobro. 10 kilo. 10? Majstor. Tvojeva mučkalica. 11.850. Ovo je tvoj recept. Da. Ne bega. Daj podalje ta. Turnim. Če je počne da raboti ili cijelo vrijeme? Sega. 4.800. Vidi si majstore. Dobro. Pajte na sve. Ume biš i pogoljen, 4.400. 3.870. 3.870. Mislim da sve počne da radite? Sega. Preto ništa? Ništa. Šta ima veće, dve izgubeni. Sega počne. Jelo vam u sega. Ti vidim, rano je do večer, imamo vreme. 950. Sve daj vam jedan dobar uspeh, makar ću težog terene ovde. Novu drva. Ti se borime do kraja. I posle mi koči. Durko klajte krapot, mi se blokira. Daj da je odblokirame. Sve ki je odblokirame. Dobar mi se. Hajde gledajmo. Uživi. Ja vaka imam mera. I valja. Volje. Vaka brzo govadi. Izbori pred raka. O! Majstre, čekaj, ne mrede. Evo, povredi me kamermano. Ne mrede, majstre. Ja te gledaj, ne povrediš, ti odmah ti piši crven karton. A, što ga si zoveš? Nemo samo polovo. Ali mojiš i pogled da gudriš, pošto tijelo vam je zlata kelizni ovo. Što brzaš be, majstre? Dajno, kako fe? Cijeli gran, mora. Ili izlegva ili ne izlegva, drugo ne. Nema, ako u vojske trenirati će oslabite malce. Majstori, što pravite be, kršite trski? Ajde, sve pravi. Triska se. Ajde, dojde, kaj te ti odmah glom praviš? Ajde, bato, bato na dovolje. Nema me, dve ribi imamo samo. Dve. Poviši odići se. Ajde. Klavaj. Dve imaš vakvi? Ne, samo jedno. Dve ribi si? Samo dve. Od ovdje ulaš. Za merenje. Kako mi je koga? Super. Robotim po malce robote. Imam me udare. Imam me skinjenje mnogo. Ima neke drca tu kad ima. Znači, dava, super. 5.730. To cebajle jadeš ili svega? Kako? Cebajle ti dade nešto ili svega? Ne, sada mi dade, znači preska mi dade. Imav me sada zakačuvanje 3 komada pored, ubavi parčinja.
го бркаме малце подалеку, го бркаме, пошто са обелишки го бркавме близко, сега го бркаме малце подалеку, почна да ни дава. Имаме кинене, тоа е, значи не можеме да ги извадеме. Мајсторе, ајде. Што? Гладен е камермано, ќе ми падни на негде, не ќе можам да снимам после. Само една? Едно сам. Дај тоа. Торбата. Оооо, едно не зајбавај ти. Едно кленче, а крапојте не важат, така? А, па ти ја се бега. Бега, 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 бега тука. Ајде, само пази, брат, да згадиш нешто. Абе, бил мајстер и за риба, бе, не тоа. Родно пицаме да не се понарасте, бе. И камено да го мериме. А другиот камен го изваде? Кој друг камен? Два беа. Два? Два беа. Еден има. Не. Еден има. 15.950. 15.950. Кој има навеш? Тири ги во вода сега. Ja, прво, да... Ситно тоа се. Храната ќе се потрудиме за чините малку да ги смениме за втора рунда. Па добро, добро, од сабајле јаде. Сабајле, е? Да, да, има периоди кога малку повеќе. Имаме минус 20 кила, знаеш. Да, имаме некои 5-6 капиталци откачени, скинати. 15.950 минус. Тоа е тоа, се надеваме дека до вечер ќе имаме некој убав капиталецки извадим. Па како се вика екипата? Екипата како се вика? Фидер шеф. Па така, е, па тоа е тоа. Да покажи, како... Отидоа 5-6 хранилици. Се надевам ќе имаме до вечер уште. Значи ги накрми, а? Да, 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 да. Колку реко? Колку имате? 14.6. Браво, мајстор. Сега сте у водство. Овие 10 и вие сте за сега први. Потак 10. Добро. Мајсторе. Фала ви. Ова е прва рунда, имаш уште две рунди. Ајде, ајде, ќе се покажеме, има време. Меше манджата таму. Мешаме, мешаме. Да, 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 да. Ајде, гледам. Многу силно удираш, бе, моја спина мучка. Не, не удираш силно, ја бутна в копата и мислам дека... Ајде. Ајде, укада. Тука имаме 4 крапчиња. 1350 е чуварката. Да знаеш. 1350 ќе одбиеме за чувар. Добро, добро, добро. Беа што мучки ми прати, а судијата го заебава. Кога судија не е мучка. 6060. Сега удри од после 2 сати. 30 откача бе. Големи. 30 откача е човек беше тука тука 2 минус. Едниот сте заглави тука и никако да искочи. Никако да искочи и се откачи после. 0-1. Некои зарзавати тука. 4700, во ред. Добро бе, добро. Како се другите? Ово 14600. 4710. 4710. Ајде, едно мало покрешно да ситно. Ајде, ајде, сеш. Тоа е прва рунда, имате уште две рунди. Имаме. Само да не се откачува. Кој е 14? Кој е? Јашар да не е. Договорете се, договорете се. Па не, тие тука закачија голема риба. Ја вадеа, ја вадеа долго време. Ова е мајстор кувар и тој знае да меша манџата и затоа така е успешен. А, да, така. Тоа едно парче има 14? Не, не едно парче, појче се. А појче се, а? Исто како ние што сме со појче. Е, да имавме уште трите, ке доев мине до 10. Е, едно крапче од 2 кила. Камени имате в чуварка? Да. Два или три? Еден. Ај, помогнем, ај. Држете. 3370. 3370 минус 1350 02
Да дойде пак, а? Да дойде пак. Да викнем по-голема. 2020 грама. Ще пърцене, че мич. Голем. Махрала, бери. Ето ти порасна, бърквайте, че те пуштим по-големи. Ти порасна, бърквайте по-големи. Чепан. Веслика. 4160. Добре, дядо ти. Ево, порасна, бърквайте много големи. О, се. Сега да се купа оя. Пицата е тука, Црнецът избега. Що? Ти им помагаш в половението? Да. Над 4 кила нека не имате. Дечки! Ова е караш. Да. Сребрен караш. Карасиус гибелио. Айде. Латинско името. И уште? Нема толку. 3270. Да. 3270. Ги вратите ти? 3270. Ти треба помош? Оставам. Остави го тука, оди помогни. Ще се скине, че ме имаме. Пушти тука. Не може. Вече види на кой. Шо е? Ето, ето, ето. Кой не е горе? Ово е да не е, ово е да. Ой, и ово. Или кой тука. И ово е голе. Сите голе, бе, не си. Не знам кой колко е. Ще го има първо, второ, трето, ове. Мораме да ги поделим. Знам, и он ги имаше еден. Чекай сега. Ова го кладов не знатре, не можеме да ги мериме. Ова е долу. И ово е голем, бе. Долу. Тој е голем, ова е голем и ова е голем. Јас мислам ова е најголем. Не, е по-кратък. Дебел ви. Или, ама не, овој ќе е по-голем. Добро. По-долг изгледа. Врати го внатре. Овој? Врати го внатре. Изпати го. Ај, ај, тај, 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 каде? Ај, ти пехарке. Не, мој тарман. Абе, сам да ги тепаш, па нема смисла. Нема смисла сам да ги тепаш. Ај, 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 ај. И овој треба да е најголем. И тоа другиот. Три-четири имат големи. Три има големи, значи. Овај? Сите се големи. Кој да го ме трне? Скоро исто. Скоро сите се тука. Овај, тој се рецките види. Овај? Не другиот. Овај? Да. Дебел е овај. Ајде овие да ги измериме прво. И уште има долу. Ама не може ги дигнеш. Вака се. Ставамо, не, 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 чекай, е? Чекай, патентот е отпетлан од овде и падна. Може го дигнеш? Ела ваму, читай. 17390. А сите три тие, колко беа, три, че? Четирилјади 840. Врати го. 4800, па може да и најголем. Не. Ајде. А овој треба да е по-голем. Ај. Овој ќе има 4,5. Нула. Нула е. Цело време ти јадеш или? Цело време, до сега. Од сега или до сега? Сега. Е, овај ти е, овај ти е тука. А. За прво место. Е, моментално овој. Сега ќе видиме. Ела да виш, 5510. 5510. Пушти го. За сега најголема е.
Најголемиот има 4160. Кај тебе е 4160 исто. Исто. Е, да знаеш. Значи, овде 4160 и како се викаше твојата фирма? Модер. Модерен крапски рибава. Е, тоа е, нема више. Ќе ми платиш доктор за лечење, шо кремам толкава тежина, да знаеш. 11.320, гледај овде, 11.320. Да шо фаќа, мајстер? Скопекс. На гумче, но што фаќа? На ништо. На гумче. Вот тук, вот твоја мешавина. Моја, а са бојли са. Другите, само прашка стаја, користам и бојли. Знаеш, сечени малце. Колку да има во земја, нешто. 33.660, рекохме. 33.660, а? Да. Кој е близко сега? Има некој близко? Не. Не? Значи ја да се заебавам со овие малите. Не. И да се уживаш и да се вадиш.